Време за најновото информативно издание на Дневникот на К1 телевизија. Најновите настани и случувања ќе ги погледнете во продолжение на Дневникот. Почнуваме веднаш по настаните. Останете со нас. Изречена мерка притвор во време трајање од 30 дена за убиецот на Диме Најдов. Славчо Чадиев во трка за втор градоначалнички мандат. Пензиите се зголемуваат само за 1% наместо за 5%. Од вчера вечер во притвор е 46 годишниот СВ кој го уби 65 годишниот Диме Најдов од Велес, а повреди уште 4 лица од неговата фамилија. Причината за овој грозоморен чин, според информациите до кои дојде К1 телевизија, е поставувањето на настрешница на влезната врата од куќата на Најдови. Според информациите од Велешката болница, здравствената состојба на повредените се подобрува. Единствено во тешка здравствена состојба е сопругата на починатиот, која се наоѓа на лекување во Скопје. 30 дена притвор за 46 годишниот СВ изрече основниот суд Велес, откако претходно јавното обвинителство побара ваква мерка. Нему ќе му се суди за 5 кривични дела, 1 убиство и 4 убиства во обид. Истите ги сторил 2 часа по полноќ во средата, кога се удари од чекан го усмрти 65 годишниот Димче Најдов. Тешко ја повреди неговата сопруга, ќерка, брат и снаа. Според информациите со кои располага К1 телевизија, сторителот делото го извршил како револт од поставување на пластична тенда пред влезната врата од вториот кат од куќата на Најдови. Најнапред имал желба истата да ја искрши, откако помислил дека ќе одговара, решил да влезе и да им се закани на соседите. Но штом влегол во собата на ќерката на сега починатиот, вербалните закани станале физички. Здравствената состојба на трите лица задржани на лекување во Велешката болница се подобрува. За сега во тешка здравствена состојба е сопругата на починатиот, која поради сериозноста на повредите е на лекување на клиника во Скопје. ВМРО ДПМН е прва го објави името на кандидатот за градоначалник за престојните локални избори. Актуелниот градоначалник Славчо Чадиев влегува во трка за втор мандат. Тој најавува изборна програма со многу проекти, од кои ќе се подобри економскиот, општествениот и спортскиот живот во Велес. Другите политички партии за сега немаат испаднато со официјални имиња за кандидатите за градоначалници. Славчо Чадиев е кандидат за градоначалник на општина Велес на ВМРО ДПМН. Информацијата вчера ја објави партискиот секретар Кристијан Мицковски. За многумина ова е очекувано. Чадиев, кој ги троши последните месеци од актуелниот градоначалнички мандат, вели дека ова се должи на неговата посветена работа за подобрување на условите за живот во Велес. Донесена оценка дека заслужувам да бидам повторно кандидат за градоначалник од ВМРО ДПМН. Јас се надевам дека анкета ја покажале реалната слика. Тоа значи дека од оние ветени 117 проекти на граѓаните ни испорачавме 370 проекти. У фаза сме на реализација на уште 2 проекти кои што ќе значат за окружување, односно завршувањето на скоро целокупната програма. Тоа е отпочнувањето на градскиот пазар, реконструкција на улицата Самоборска што води према болница, така да тука и во најголем ден, значи повеќе од 98%, 97% ја завршуваме програмата. Изборната програма се подготвува, вели Чадиев. За сега кои ќе бидат носечките проекти со кои ќе се бара довербата од граѓаните, останува тајна. Но на што е сигурно, вели Чадиев, изборната програма ќе биде составена од проекти со чија реализација и понатаму ќе се подобруваат условите за живот. Оној момент кога ќе ја промовираме програмата, ќе ги видат граѓаните проектите, значи ние продолжуваме и понатаму. Нашата замисла е да завршиме со повторно не со 370, него наредниот 4 годишен мандат да го завршиме со 400 проекти. Ние ќе ветиме, ќе презентираме пред граѓаните повторно 120 нови проекти, кои што ќе бидат од исклучително значење за целокупното живење на нашиот град. Буквално за целокупното живење, од секој сегмент на локалната самоуправа, бидејќи веќе позај нас стои
едно големо искуство од 4,5 години на водење на локална самоуправа и сознавање на најважните сегменти од начинот на работењето на една општина. Кој и колку против кандидати Кима Чадиев во трката за градоначалничката функција за сега не се знае. Од општинската организација на СДСМ вела дека постапката е во тек и помалите политички партии се подготвуваат за избори. Неизвестно е дали на овие локални избори во трката за татко на градот ќе трча и некој независен кандидат. Велешките пензионери сметаат дека поисправно е покачувањето на пензијата да биде линеарна или подеднаква за секој пензионер. Вели Алексовски, претседател на Сдруженијето на пензионери Велес, вели дека голема е разликата од 1% за најниската и најголемата пензија. Наместо ветените 5%, пензионерите есенва ќе добијат зголемување од само 1%. Зголемувањето ќе се исплати во септември или октомври, откако статистика ќе објави податоци за просечна плата за јуни. Од Министерството за труд и социјална политика потврдуваат дека покачувањето ќе биде само 1%. Од Сдруженијето на пензионери од Велес со свој став во однос на оваа одлука. Што ние пензионерите различно вложуваме, па да различно да добиеме. Например, 1% тој со 10 ќе добие 100 денара, а 1% тој со 30 ќе добие 300 денара. Како во што тој повеќе придонесе за општество или за пензионерското организирање, па да добие разлика. Сега не смееме да имаме разлика. Така јас мислам, а крај на крај владата си води сметка. Наше единство разбирање, тоа што меѓу себе се убедуваме дека ако општеството нема доволно средства, што да е за чудење, ние сме сепак главна држава, нека биде намален процентот, нека не биде 5%, но тоа покачување да биде од просекот да општата сите пензии во Република Македонија и на тоа 160-170 сите подеднако. Се напушта концептот на линеарно зголемување на пензиите од страна на владата предводена од СДСМ, иако ветуваше грижа за пензионерите, а сега со ваквата одлука ги излажа. Пред избори едно ветуваа, а сега друго прават, обвинија од ВМРО ДПМН. Од опозицијата информираат дека во 2006 година просечната пензија изнесуваше 7684 денари, додека на крајот од 2016 истата таа изнесуваше 13754 денари, што е зголемување за 79%, додека најниската пензија од 4330 денари во 2006 година за 10 години е зголемена на 8895 денари, што е зголемување за 105%. Не престануваат обвинувањата на општинската организација на СДСМ Велес. На денешната пресконференција тие излегува со обвинувања до градоначалникот Славчо Чадиев, за кого како што велат ненаменско трошење на парите на граѓаните. Општина Велес во писмена реакција вели дека сите трошоци кои се прават во текот на годината се прават преку програми кои се донесени од Советот на општина Велес. Општинската организација на СДСМ Велес преку пресконференција упати обвинувања до градоначалникот на општината за како што велат ненаменско трошење на парите на граѓаните. Според СДСМ станува збор за сума од над 70.000 евра за 4,5 години потрошени за презентации. Народски кажано, парите кои се слеваат во буџетот на општината и во ЈКП Дервен, наместо да се трошат за изградба на улици, тротоари, паркинзи, водоводи, канализации, мостови, затворен пазар, училишта, детски градинки, за социјална помош, за набавка на современи нови возила за собирање на комуналниот отпад и за други проекти што ќе подобрат животот на граѓаните. За жал, се трошат за плати на непотребно вработени партиски членови на ВМРО ДПМН, но и за репрезентација на Чадиев. Преку писмена реакција реагираше општина Велес, во која меѓу другото појаснуваат: сумите за репрезентација на општина Велес се поделени во 3 програми: Совет на општина Велес, општинска администрација, културни манифестации. Практично сите трошоци кои се прават во текот на годината се прават преку овие програми кои се донесени од Советот на општина Велес, а фактурите нив ги потпишува градоначалникот како потписник на сметката.
Овие средства за кои СДСМ зборува дека се потрошени, се сите кои општина Велес ги потрошила во текот на секоја календарска година. Во нив влегуваат трошоците кои се прават за естрадните гости за време на одржување на манифестацијата Велешка питијада, трошоците кои се прават за да се угостат странските ансамбли за време на одржување на интернационалниот фолклорен фестивал, трошоците кои се прават при посета на делегации од збратимените градови за одбележување на 9 ноември, трошоци кои се прават при посета на делегација од францускиот град со кои се работи на зачувување на архитектурата. Вакви примери има уште многу. Ќе наведеме само уште еден. Во овие трошоци се и трошоците кои се прават во Советот на општина Велес, кога советниците работат подолго во време на денот, а голем дел од нив се членови и на вашата партија и тие трошоци ги потпишува градоначалникот, стои во реакцијата. Ако ги соберете трошоците кои ги наведовме, ќе видите дека за, како што велите, седење по кафеани нема средства, се вели во реакцијата. Додаваат дека општина Велес работи транспарентно, отчетно и одговорно. Сега средствата се користат рационално и одговорно. Впрочем, рекордниот број од 370 проекти кои се реализирани за нешто повеќе од 4 години, кажува се, стои во писмената реакција на општина Велес. Девета крводарителска акција оваа година се реализираше во Неготино, во музејот на градот. Настанот беше организиран од Неготинскиот Црвен крст во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. На акцијата беа собрани околу 40 единици крвна плазма. Успешна крводарителска акција денеска беше реализирана во музеј на град Неготино. Акцијата се организираше по 9 пат оваа година од страна на општинската организација на Црвен крст Неготино во соработка со Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Граѓаните ја покажаа својата хуманост на дело, со што беа задоволени очекувањата на представниците од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. По 9 пат оваа година се одржува крводарителска акција која што се во летниот период посекако не смееме да избегнеме заради поголемите потреби на крв. До сега излезеноста на крводарителите е во солиден број, имаме околу 30, се надаваме дека до 14 часот ќе имаме уште повеќе. Крводарителските акции ќе продолжат и во наредниот период со оглед на потребата од што е можно повеќе крвни единици, особено во летниот период, за што веќе е закажана и следната акција за сите хумани граѓани. Редовниот годишен план во соработка со Црвениот крст се спроведува согласно на годишно ниво. Како и вчера и завчера, значи секој ден имаме акции на секаде по Македонија, каде што дарителите може да дојдат и даруваат својата скапоцена течност. Ова е редовна летна акција за дарување на крв во музејот на град Неготино. Со 64 гласа за и без против и воздржани, Собранието на Република Македонија го разреши државниот јавен обвинител Марко Зврлевски. Пратениците од ВМРО ДПМН не присуствуваа на гласањето. Предлогот за разрешување на Зврлевски е на барање на владата предводена од СДСМ. Во меѓувреме се водеше дебата во Собранието, додека антикорупцијската комисија тврди дека неговото разрешување во периодот е кршење на изборниот законник. Пратениците од ВМРО ДПМН вчера се откажаа од понатамошна дебата. Продолжуваме со вести од земјава. Министерот за надворешни работи Никола Димитров во рамки на регионалната посета на нордиските земји денеска престојува во работна посета на Хелсинки. По вчерашната посета на Стокхолм, каде се сретна со министерот за надворешни работи на Кралството Шведска Маргон Вастром, усвоена е декларација за соработка меѓу Република Македонија и Кралството Шведска, со која, како што соопшти Министерството за надворешни работи, се потврдува поддршката за нашите стратешки цели и се утврдуваат полињата од заемен интерес за градење на понатамошна
почната по конкретна соработка. Како што информираат од кабинетот, Димитров на средбата со својата шведска колешка ја потенцирал цврстата определба на реформската влада за враќање на земјите на патот на европските интеграции, трасиран преку реални и темелни реформи во областите од суштинска важност и спроведување на политика на отворен диалог со сите своји соседи, базирана на европските вредности и принципи, како и враќање на влијанието и поддршката од нашите европски пријатели е клучна во таа смисла. Нордиската турнеја министерот за надворешни работи Димитров ќе заврши утре со посета на Осло. Пријавувањето за упис во прва година во академската 2017-2018 денеска почнува на Универзитетот Свети Кирил и Методи. Слободни места за запишување на прв циклус студии се вкупно 10.818. Од нив 5.865 се за редовни студенти за кои годишната партиципација е 200 евра, 3.793 места се за редовни со кофинансирање на студиите со 400 евра годишно и 1.160 за вонредни студенти кои исто така плаќаат 400 евра. Новина во конкурсот е укинувањето на дисперзираните студии. Кандидатите кои ќе го пропуштат првиот рок за пријавување оваа недела може да се пријават во вториот рок на 4 септември, а на факултетите на кои ќе има слободни места, третиот рок за пријавување за упис е на 15 септември. Во конкурсот на УКИМ се наведени потребните документи и критериумите и условите за упис, меѓу кои е и положена државна матура. Турција и Иран се договорија да ја интензивираат војната соработка, изјави денеска Ибрахим Калан, портпарол на турскиот председател. Председателот Реджеп Тајип Ердоган, турскиот министер за одбрана и началникот на генералштабот на турската армија, во вторникот и во средата разговараа со началникот на генералштабот на иранската армија, генерал Мохамед Багери. Посетата на Багери беше прва официјална посета на началник на генералштаб на иранската армија во Турција по иранската револуција во 1979 година. Калан денеска најави и дека американскиот секретар за одбрана Џејмс Матис следните денови ќе посети Турција. Вести од светот. Катарските верници ќе може непречено до крајот на овој месец да одат на аджилак во Мека. Саудиска Арабија ги отвара границите. Оваа информација ја пренесуваат француските медиуми, повикувајќи се на информација од Саудиска агенција за печат. Омекнувањето на дипломатските тензии се случија веднаш по средбата во Џеда на саудискиот престолонаследник Мохамед бин Салман и катарскиот емисар шеикот Абдел бин Али Ал Тани. Ова беше прва средба на вака високо ниво од прекинот на дипломатските односи на 5 јуни меѓу Саудиска Арабија и Катар и затварањето на границите по воздух, вода и копно. Обединетите Арапски Емирати, Бахрейн и Египет исто така ги прекинаа сите врски со Катар, обвинувајќи го за поддршка на екстремистички групи и за водење политика на зближување со големиот регионален противник на Саудиска Арабија, шиитски Иран. Катарските власти во јули го обвинија официјален Ријад дека му се заканува на аджилокот во Мека, откако одби да ја гарантира безбедноста на нивните државјани. Саудиските власти тогаш изјавија дека на катарците нема да им одобрат пристигнување со директни летови на авиокомпанијата Qatar Airways, чии авиони немаат право да слетаат над саудискиот воздушен простор. Али Шахаби, аналитичар од Arabia Foundation, во својата анализа предупредува дека не треба да се има прекумерен оптимизам и дека отварањето на границата е само гест на добра волја од страна на Саудиска Арабија кон катарскиот народ. Португалската служба за граѓанска заштита информира дека од почетокот на годинава досега пожарите опустошиле 141.000 хектари вегетација, што е за 3 пати повеќе од просекот во последната деценија. Високите температури во комбинација со интензивен ветар се причина за многуте шумски пожари. Од почетокот на јануари до средината на август пожарникарите учествувале во гаснењето на над 10.000 пожари. Во истиот период минатата година во земјата избиле 7.500 пожари. Тамошните медиуми, повикувајќи се на информација од португалската судска полиција, пишуваат дека досега се задржани 61 лице осомничени за подметнување на пожар.
Денес имаме сончево и топло време со мала до умерена облачност. Кон крајот на денот во западните делови ќе има услови за краткотраен дожд и ретки грмежи. Ќе дува слаб до умерен северен ветер. УВ индексот има вредност 8. Утринската температура се движеше од 14 до 20 степени, а дневната температура од 30 до 36 степени. До сабота ќе се задржи претежно стабилно и топло време. Дневната температура ќе биде во постепен пораст, но ќе се задржи во рамки на просекот. Најтопло ќе биде во сабота со максимална температура до 38 степени на југоистокот од земјава. Во недела кон крајот на денот ќе има локален пораен дожд со грмежи, а во понеделник се очекува облачно време со пообилни врнежи од дожд, засилен северен ветер и значително опаѓање на дневната температура. Метеоинформациите се последните во ова информативно издание на Дневникот на К1 телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Останете и понатаму со програмата на К1 телевизија. Пријатно!